Децата на кои им е дозволено да користат мобилни телефони, таблети и лаптопи со интернет врска, многу брзо може да научат да ги користат ефикасно. Може дури се чини дека тие постепено стануваат неразделни од нивниот уред. Сосема е придобно да користат виртуелни алатки и тие ги разбираат принципите на мрежата далеку подобро од повеќето возрасни, се додека користат интернет за корисни цели, како што се пребарување информации, учење и играње. Поголемиот дел од времето се случува по темната страна на детската природа да биде разголена во виртуелниот свет. Кога станува збор за малтретирање на нивните врсници, младите искористуваат апсолутно се што интернетот може да им понуди. Доволен е един изстрел. Совршено спроведената социјална кампања на УНИЦЕФ вели дека малтретирањето преку интернет представува една од главните причини за депресија и самоубиство кај децата на училиште. Ако имате паметен телефон, користете го мудро, не убивајте никого. За момент, ќе научите неколку основни методи што ги користат младите агресори на интернет. Може би, благодарение на нив, ќе можете подетално да го разгледате виртуелното однесување на вашиот ученик или дете и да забележите некои алармантни шеми. Следење. Ситуацијата кога едно дете следи некого на интернет подолго време, го нарушува неговиот живот и комуникација со него на начин на кој лицето се плаши од неговиот мир и безбедност. Родителите многу често ја банализираат оваа работа. Демнеењето или следењето во реалниот живот бара многу напор и вклученост од угнетувачот. Сепак, следењето на интернет поради неговата заедничка и релативна смисла стана омилен медиум на следачите. Овој вид на агресија многу често се јавува помеѓу луѓе кои се познавале, се познаваат или биле во други блиски односи. Расправија преку интернет, флејминг или роустинг, е агресивна размена на ставови помеѓу неколку луѓе, што обично се спроведува јавно во простории, за разговор или во рамки на групите за дискусија. Феноменот е само непријатен, но прилично чест. Може да има посериозни последици кои ќе се трансформира во малтретирање. Случај на разговор за спортски тимови, омилени брендови за автомобили или компјутерски игри, еволуира во низа навреди и напади. Малтретирање, вознемирувањето се заснова на испраќање на агресивни, омалажувачки, навредливи, често пати и вулгарни пораки до жртвата преку електронските средства за комуникација и тоа редовно. Мобилен телефон, социјална мрежа или систем за разговор во онлайн игра се користи во ваквите ситуации. Понекогаш се случува агресијата брзо да ескалира и да прерасне во испраќање на сериозни закани кон жртвата. Лажно представување. Еден од главните мотиви на крајецен идет е да се имитира својата жртва во сајбер просторот. Користењето слаби лозинки за електронска пошта или за инстант четови често го олеснува действото на крајецот. И иако не ги објаснува мотивите на агресорите, добро е да бидете свесни за фактот дека крајецен идет може да предизвика многу проблеми за неговата жртва со испраќање на дискредитативни пораки до други ученици и наставници. Видеа или фотографии можат веднаш да бидат јавно достапни или да стигнат до луѓе кои дефинитивно не треба да имаат пристап до нив. Исто така се случува, пред материјалите да станат вирални или популарни, крадецот да го оценува собственикот, барајќи да ги исполни собствените очекувања, како што е извржување на жртвата пред интернет камера или пак плаќање на еден вид на откуп. Видеоснимки или happy slapping, тоа е само уште еден начин да се здобијат со материјали за дискредитација дури и по-злобни од претходните. Целта е да се предизвика и испровоцира напад, каде жртвата треба да го направи самиот напад и притоа ќе биде снимена или сликана од страна на злонамерникот. Тогаш се одржува исто како и во другите примери на компјутерско малтретирање. Материјалот станува вирален или жртвата е оценувана од закани за нивно оцрнување при објавувањето. Оваа форма на агресивно однесување се заснова на објавување лажни информации или материјали за некои луѓе. Овие можат да бидат обични гласини за жртвите, учествува во некои срамни настани. Тоа често се изменети филмови или фотографии кои сугерираат дека жртвата извршува некакви действија. Социјално исклучување. Отстранување на некого намерно од список на контакти, група за дискусија или разговор, предводени од група пријатели, резултира во исклучување на жртвата од групата врсници. Често е една од формите на релационистичко малтретирање. Техничка агресија. Оваа форма на напад бара малку повеќе техничко знаење. Сепак, не дозволувајте да ве смири. Деновиве децата знаат повеќе за електронските уреди, отколку што може да изгледа. Техничка агресија е напад врз компјутерот што го користи жртвата, неговиот или незиниот компјутерски софтвер или веб страница.
Тоа вклучува и спраќање компјутерски вируси или хакерски активности, како што е бомбинг преку електронска пошта, што испраќа огромен број на пораки на сметка на жртвата, каде целта е да го наруши функционирањето на електронската пошта или обид за напад на компјутерот на жртвата, испраќајќи одредени сомнителни линкови, фајлови или електронски пораки.